Со вечерна богослужба, чиноначалствувана од неговото високопреосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф и неговото високопреосвештенство митрополитот Преспанско-Пелагониски и администратор австралиско-новозеландски господин Петар, во соборниот храм Свети Кирил и Методиј во Тетово, попладнево започна одбележувањето на празникот посветен на двајцата светители. Чествувањето продолжува утре, на денот на просветителите, 24 мај. Светата божествена архиерейска литургија започнува во 8 часот и 30 минути. Со неа ќе чиноначалствуваат надлежниот митрополит господин Јосиф, митрополитот Петар, митрополитот Кумановско-Осоговски господин Јосиф и свештенослужителите од Македонската православна црква. Тетовскиот соборен храм е посветен на светите браќа Кирил и Методи. Изградбата на црквата е започната во 1903, а завршена 1918 година. Храмот е осветен на 12 јуни 1925. На утрешната литургија ќе настапи и женскиот младински хор Менада. Од Тетовското архиерейско наместништво ги повикуваат сите верници за што помасовно присуство на заедничката молитва за здравје и благослов во домовите.